Македонија останува и натаму заробена од Грција во Брисел. Земите членки овој пат не прифаќаат новата шеста поред препорака на Европската комисија за старт на преговорите. Потврда нова непринципиална политика ќе дадат и министрите за надворешни работи на членките на ЕУ, кои ќе става само подпис на заклучоците кои пред една недела ги донесува амбасадорите. Тие одлучија за македонските преговори да се расправат следната година. Нешто што 6 години поред се повторува. Во насока на евентуална одлука на Европскиот совет да ги отвори преговорите за пристапување со Република Македонија, Советот ќе се врати на ова прашање во 2015 година, врз основа на ажурирање од страна на Комисијата за спроведување на реформите, вклучувајќи го во контекст и пристапниот диалог на високо ниво, како и видливите преземени чекори за промовирање на добрососедските односи и за постигнување на компромисно и меѓусебно прифатливо решение за прашањето за името. Гласи за клучок од 41 посветен на Македонија. Загриженост за случајот со Македонија има кај голем дел од членството. Хрватската министерка за надворешни работи Весна Пусич вели дека тајни изините колеги барат начин како земјава да ги започне преговорите. Разговаравме за изнаоѓање некакво решение во случајот со Македонија со цел земјата да може да напредува кон отварање на преговорите со оглед на тоа што сметаме дека токму ова задржување на Македонија изминатите години може би предизвика и одредено назадување во земјата. Проблемот со Грција и натаму останува главната пречка. Сепак ветото на Грција и натаму се зема како најважен аргумент за Унијата. Земите членки и натаму немаат начин како да ја убедат Атина да се согласи да започнат преговорите за Македонија. Преседавањето на Италија завршува со состанокот на лидерите на ЕУ, кој треба да започне за два дена. Од јануари, кормилото го превзема Летонија.